Што се однесува до гласачките ливчиња, кога веќе ги спомнав, сакам да потенцирам дека оваа година, со оглед дека имаме локални избори, во сите општини ќе има по две ливчиња, едно ливче за градоначалник, едно за совет, додека во скопските општини ќе има гласачите ќе добијат по 4 ливчиња и тоа уште две за градоначалник и совет на градот Скопје. Околу уредите за биометриска идентификација сакам да потенцирам дека тие се паметни уреди, ги паметат сите податоци кои што се случиле на гласачкото место, обидите за идентификација на гласачите, колку пати секој гласач се обидел да се идентификува преку уредот, квалитетот на отпечатоците од прсти и така натаму, така што овие податоци понатаму ќе послужат и за анализи кои што се потребни за унапредување на изборниот процес во целина.